Седницата започна со предлог одлуки за измена на распоредот на средствата на буџетот на општина Новаци за 2016 година и за проширување на средства на буџетот на општина Новаци за 2016 година, како и предлог одлука за утврдување на услови за начинот на градење во село Градешница, за кое нема урбанистички план. Седницата продолжи со усвојување на нацрт методологијата за определување на критериуми за доделување на финансиска помош на здружение на граѓани и фондации од буџетот на општина Новаци. Предлог програмата за поставување на урбана опрема на подрачјето на општина Новаци за 2016 година и одлуката за одобрување на средства за згрижување на кучињата скитници. Според дневниот ред на 50-тата седница, советниците го разгледаа и донесувањето на одлуки за изработка на проектна документација за брана во село Живојно, изградба на автобуска постојка во село Живојно, изградба на детски парк во село Новаци, локација покрај 10-ти канал, одлука за започнување на постапка за продажба на подвижни работи, како што се патнички возила во неисправна состојба. На оваа седница на Советот на општина Новаци се најдоа и неколку точки како дополнување на дневниот ред, кои беа усвоени од страна на советниците. Имено беа одобрени неколку барања од местната заедница од село Орле за изведба на градежни работи на трпезаријата на црквата Света Недела и изградба на две газилишта од местната заедница село Орехово за одобрување на средства за набавка на градежни материјали и од Здружение за ревитализација на село Груниште за одобрување на средства за градежни материјали за потребите на манастирот Света Петка. На Здружението Пелагониски научни средби им се одобрени финансиски средства за печатење на зборник, а одобрени се и две барања од Централното основно училиште Славко Лумбарковски Новаци за превоз на учесниците во проектот Мултикултурно живеење, наша заедничка иднина и за изработка на спомен плоча која ќе биде поставена на спортската сала. Советниците дадоа зелено светло и за барањата на храм Свети Атанасий Велики, село Новаци, за одобрување финансиски средства за набавка на црковно ѕвоно, камбана, на Здружение Рурална жена, село Гермијан, за одобрување на средства за автобуски превоз. Предлог одлука за утврдување на потреба од поставување на урбана опрема, јарбол, за истакнување на државното знаме во Новаци. Две предлог одлуки за вклопување на бесправно изградени објекти во идна урбанистичко-планска документација за село Новаци и одлука за отпочнување на процесот на ажурирање на процената на загрозеност на подрачјето на општина Новаци од сите ризици и опасности.